Првите 100 дена од работењето на новата влада ги сумираше и бизнис заедницата од Северо-Западна Македонија. Според нив во овие 3 месеци бројките покажуваат дека се постигнати незадоволителни резултати. Како показател за негативниот старт на економските политики на новата влада ги наведоа намаленото ниво на странски инвестиции, драстичниот пат на брутодомашниот производ, економијата која е на раб на рецесија, недоволната поддршка за земјоделците, слабиот развој на малите и средни претпријатија. Тешко остварлив според нив ќе биде и ветениот раст на економијата за 5% во следниве 4 години. Владата на Република Македонија треба да се посвети повеќе кон преземање на конкретни мерки со фокус кон зголемување на домашните производители, со што ќе се овозможи зголемување на домашната понуда, намалување на невработеноста и раст на извозот и така натаму. Сметаме дека сегашната власт треба да го редефинира концептот за странските директни инвестиции и да преземе конкретен став за приоритетите во оваа сфера. Проблемите за кои подолг период алармираат од оваа стопанска комора се уште остануваат отворени, се пожалија бизнисмените. Економската зона во Визбегово со години ја чека атмосферската канализација и уличното осветлување, а 13 километарскиот автопат до косовската граница е оставен за наредната година согласно планираниот буџет за 2018 година, се жалат стопанствениците. Тешко е да се очекува, поготово во економијата, драстични промени за толку краток период. Сите кои што се бава со бизнес и со стопански активности може да гледа тоа, оваа. Преку централен регистар објават финансиските ситуации на државните институции и примена на законот за банкрот и за државните институции. Остопанската комора на Северо-Западна Македонија побараа што е можно побрзо да се врати владењето на правото, бидејќи заостануваат и судските реформи. Тие го поздравија носењето на повисоката минимална плата и истакнаа дека по промената на власта смеете концептот и сега нема селективен пристап при повратот на ДДВ, како предходно.